Повод за денешната пресконференција е непостапувањето на Петре Шилегов во врска со најголемата и најскапата џамија која самата по себе е уникатна како единствена со две минариња. Оваа џамија е изградена на атрактивна локација до самиот автопат на излезот од Скопје спрема Тетово, а за која, според потврдени сознанија на македонската тајна полиција, за нејзина изградба се донирани најмногу средства за џамиите во Македонија од една исламска држава. Меѓутоа, оваа џамија е дивоградба, што е потврдено од најкомпетентно место, решение од градскиот инспекторат под број УП БР 19/108/3, кое е извршно и се допушта негово извршување. Врз основа на ова решение, инспекторатот на град Скопје има донесено заклучок број 19/108/4 за дозвола за извршување, во кој стои, цитирам: се налага на исламската верска заедница веднаш сам го урне верскиот објект џамија, бидејќи е изграден спротивно на просторниот и урбанистички план. Доколку исламската верска заедница не постапи по овој заклучок, извршувањето ќе се спроведе по присилен пат од страна на градскиот инспекторат. Значи, од правен аспект работите се јасни и недвосмислени. Не е спорно дека постои џамија дивоградба. Не е спорно дека има правосилен и извршен правен акт за нејзино отстранување. Меѓутоа, реалноста е поинаква. До денешен ден, овој правосилен и извршен правен акт стои закочен во фиоката и на новиот градоначелник Петре Шилегов, и тој не постапува по овој заклучок и не го спроведува. Вчера од СДСМ бомбастично соопштија дека отстранувањето на споменикот на македонскиот револуционер Андон Лазов Ќосето значило крај за дивоградбите во Скопје. Меѓутоа, Петре Шилегов не постапува согласно своите законски надлежности и не ја отстранува џамијата дивоградба. Значи, уште една голема лага на владата на Зоран Заев. Почувани присутни, законите мора да важат за сите во државата. Новата легална власт ќе ги разгледа можностите за правна, законска одговорност за сите случаи во изминатите 27 години за своеволно и незаконско поставување на објекти поврзани со албанското малцинство во земјата. Оваа катастрофа што ја предизвикаа СДСМ и ВМРО-ДПМН во изминатите 27 години, законите да важат за сите, но не и за албанското малцинство, мора да престане. Ви благодарам.